Нормално, знаеме против кого играме. Хрватска, огромна репрезентација, секогаш игра одлично на такви натпреварувања и мислам дека овие два натпревари ќе бидат одличен тест да видиме до каде се нашите сили и дали можеме повторно во иднина да играме на големо натпреварување. Ние, како што знаеме, секогаш играме подобро со поголеми репрезентации. Нормално, Хрватска се спрема за Европско првенство, тие ќе влезат мотивирани исто како да играат на Европско првенство, така да тоа ќе биде одлично за нас, како што кажав, да играме со такви репрезентации и да се тестираме, да видиме до каде сме. Нормално, капитенот ќе, како што знаеме, ќе отсуствува на овие два натпревари, нормално дека ќе ни фали, но мислам дека во средината имаме одлични млади играчи, каде што можат да го пополнат тоа место. Не само во средината, на секоја позиција имаат одлични фудбалери кои што играат во топ пет лиги и, како што кажав, ова ќе биде одличен тест за нас, посебно за младите играчи, да видиме како ќе се снајдеме со такви играчи.